Граѓаните од денес ка можат да направат проверка дали се во избирачкиот список. Државната изборна комисија ја објави новата веб апликација за граѓанска контрола на списокот. Избирачкиот список во оваа форма и во вид на веб апликација е веќе активен од денеска од 14 часот на веб страната на ДИК преку посебен линк. Напоменуваме дека состојбата на податоците во објавениот избирачки список е заклучено со 1. декември 2015 година. Со редовното ажурирање на избирачкиот список, очекуваме новата состојба да биде објавена веднаш по обработката на податоците. Ќе можат да се проверуваат по три основи. Прво според матичниот број, второ според името и презимето и трето според улицата и бројот на кој живеат. Согласно изборниот законник, должност и обврска на Државната изборна комисија да го објави избирачкиот список со имиња, презимиња и адреси на граѓаните. Кажавме на почетокот, ево уште еднаш, така доколку некој граѓанин сака неговата адреса да не биде објавена во избирачкиот список од безбедносни причини, може да поднесе барање до подрачните одделенија и канцеларии на ДИК. Поред информациите на Државната изборна комисија, IT секторот работи на вкрстување на податоците за прочистување на списокот.